Осумина битолчани на возраст од 16 до 39 години против една 21-годишна првиштипјанка со привремен престој во градов, битолската полиција, откако ги потврди основаните сомненија дека се сторители на кривични дела, поднесе пријави против сите. Петмина од пријавените се гонат за 10 кривични дела, тешки крадби, од кои само една била самообид, додека останатите четворица за кривично дело прикривање. Операцијата на кражбите се одвивала во период од декември 2009 до октомври годинава. По група од по двајца или тројца вршеле тешки кражби, и тоа во два наврати во основно училиште во Битола, во шест наврати во продавници и поеднаш во спортска обложувалница и во сладкарница. Физичка сила и погоден алат биле зафатите со кои пријавените најпрво ги отстранувале катинарите од влезните врати, металните решетки или ги корнеле металните лимови од излозите на продавниците, па одземале разни видови предмети и производи. Поголем број лаптоп компјутери, поголемо количество разни видови цигари и пијалаци, парични средства во различни апоени, како и плазма и LCD телевизори, со што ги оштетиле собствениците за сума од над 470.000 денари. Четворица од пријавените, со цел да прибават противправна имот на корист за себе, иако знаеле дека предметите потекнуваат од извршено кривично дело, купиле предмети по значително пониски цени од реалните. Пријавените се изведени пред истражен судија, кој на две лица им одреди мерка притвор од 30 дена.